Оваа година по 12-ти пат се одржува манифестацијата Поетско Маркукуле. Целта едноставна е на сите афирмирани и неафирмирани поети да им се даде можност да го презентираат она што сакаат да го споделат со останатите. Посебно се однесува на неафирмираните, затоа што некој се срами можеби некој не сака да објавува. Меѓутоа целта е сите да се соберат на едно место и затоа манифестацијата е ревијална. Никој да не се чувствува како поразен, едноставно сите да бидат победници. Песните не се селектираат, со таа цел секој да знае, да се надпреварува со себе секоја година дали напредувал или не. И верувале или не, сепак секоја година не имаме многу напредни поети кои што почнале, може да се рече, од нула, а веќе стигнале до некое ниво на кое што самите се восхитуваат. Тоа е целта и секоја година имаме се поголем број на поети. Први настапуваат децата до 15 години, а потоа возрастните, нема ограничување на годините и секоја година имаме се повеќе и повеќе учесници од страна. Тоа повеќе радува затоа што имаме не само од Македонија, туку и наши иселеници. А во последните неколку години имаме и странски државјани. Некогаш имаме превод, некогаш не, меѓутоа секој кој што го сака, го почитува и го има пишаниот збор во себе, се разбираме. Инаку идејата на ова манифестација ја даде Љубен Димкаровски Димкаро некаде далечната 2005 година, со тоа што се договаравме така во еден неврзан разговор, сите тие што го сакаат пишаниот збор да се соберат на Маркукуле и во една шега на секој да му се стави рударска капа со ламба и песните да не бидат подолги од 2 минути. И тука да нема некоја селекција во однос на должина и тежина на песна. И така тргна манифестацијата од 2006 година. Прво беше назначена како поетско читање во истата оваа просторија во градската библиотека, за од наредната 2007 да се преселиме на тронот кај слонот на Марковите кули. Тоа беше првиот чекор во природа и продолживме во природа. Сега оваа година заради стихијата која што ни ја дава природата, или можеби е предизвикана од човечка глупост, а е наречена пожар, се преселивме во просториите на градската библиотека. Се надевам дека до година повторно ќе бидеме во природа, повторно ќе бидеме кај слонот на тронот. Поетско Маркукуле по 12-ти пат во градот под Марковите кули. Навистина една прекрасна манифестација која што го збогатува културното лето на нашиот град секоја година. Имаме поети кои ќе се представат, да наречемо, скоро од цела Македонија, од градовите од Македонија. Нашите иселеници секако пред се домаќините, домашните поети. Квалитетна поезија секогаш има да се слушни, да ги изразат своето чувство преку искажаниот збор и поезија која што го пишувале. Како што каже и Цене, нема надпреварувачки дух, едноставно е дружење преку поезија. Ова манифестација е под покровителство на градската библиотека Борка Талески и локалната самоуправа и уште еднаш кажувам, прераснува во еден убав културен бренд на нашиот град кој веќе, како што кажа, 12 пат поред се одржува. За жал, секоја се одржува во пазовите под Марковите кули, каде што е идеална атмосферата за еден ваков настан, меѓутоа ради пожарите кои се случуваат и ги има потекот на овие денови, го избегнавме тој таа локација за одржување и ќе се одржи тука во градската библиотека. Сепак, ова вечер на Поетско Маркукуле ќе уживат сите во поезијата овдека. Идеологот на сето ова беше Димкаровски, кој што не е речам културна манифестација и градската библиотека. Многу е поубав амбиентот во пазувите на Марковите кули, каде што е навистина специфична, автентична. Имат одличен настап тука, да ја чуеме и разбереме сите нивната душа која излегува преку поезијата. Навистина имате убава вечер и јас
Љубовна химна од сонот на мугрите, бисери без цена за песна сонлива. Каде ли си сега во ноќта со мрак, перницава твоја за амбар ли ја имаш? Некој бистри води рони, слушам бранови, и присоци на рамниот брег, и приказни стари еден век. Ке ве прошетам низ време на јунаци славни, на војници и војсководци главни, и да почнам тука редом, преку Маркови кули славни, и да слезам долу до сад кулата, се до могилата на непобеден. Заврти ме лудост проти сън, там ке оди лудо мојта душа.